след се тоа што го слушнавме од снимените телефонски разговори кои опозицијата ги обелодени во изминатиот период, повеќе од јасно е дека со Република Македонија стопанисува злосторничко здружение предводено од Никола Груевски и неговиот братучет Сашо Мијалков. Објавените снимки сведочат за варварска поплава на примитивни страсти и грабежи со несогледиви последици. Ние од Либерално-демократската партија цврсто сме решени до крај да стоиме рамо до рамо со најхрабриот помеѓу нас вечерва, со господинот Зоран Заев. Со човекот кој без никакви задршки реши да го жртвува својот мир и безбедноста на своето семејство и влезе решително во оваа битка, битка за демократија и слобода. Јас сум уверен дека граѓаните, сите ние заедно, ќе застанеме за господинот Зоран Заев и за слободата и за демократијата во Република Македонија. Пред околу три недели тука во Битола од спортската сала Младост, еден политичар во заминување испрати закана до сите нас кои ја обелоденуваме вистината за Македонија. Ке сме го плателе долгот со се сите затезни камати. Денес од Битола на истиот политичар му порачуваме. Груевски, не само што за своите зловела ќе го платиш долгот со сите затезни камати, туку ќе ја вратиш и хипотеката што ја зеде на грбот на граѓаните и жирантите ќе ги носиш на душа. Вистината за Македонија доаѓа по своето. Никола Груевски, ај што се однесува како изгубен и во времето и во просторот, и современо продолжува да лажи, не знаеки како да излезе од кашата кој што тој ја замеша и ја загори. Па сега во конкретен криминал ги втурка сите оние шака на подржувачи, убедувајќи ги да го стават својот подпис на иницијатива за поднесување на пријава за велепредавство на Заев. Барем честно е да им каже зошто тие како МВР, тој како Груевски, Гордана Јанкуловска не поднесат кривична пријава за велепредавство ако има основ за тоа. Честно е кога ги терат луѓето да се подпишуваат со својот подпис, барем да им ја кажат странската земја, странската служба, па нека ги терат после да го стават својот подпис. Треба да знаат истите тие наши сограѓани дека времето одминува и не сме за еден ден. Но ставањето на подпис е истовремено доказ за она што кривичниот закон и го предвидува, лажно пријавување. Немојте да го слушате Груевски, оти подпис од вас е истовремено доказ за лажно пријавување. Ке успееме, почитувани граѓани, и немојте да имате скепса. Ке успееме и ке се гордееме и пред нашите деца, и пред нашите внуци, дека сме на браникот на слободата, биле тогаш кога било потребно, дека заедно сите сме вратиле слободата, демократијата и европските вредности во нашата земја. Почитувани граѓани, Зоран Заев не е велепредавник. Зоран Заев не сака ни да биде прогласен за херој. Херои сте вие, мој почитуван народе, кој што заедно застанавте на браникот на татковината, кога тоа е потребно, кога нашиот политички опонент и непријателот на државата, со сите инструменти и механизми кои што му стојат на располагање, се обидува да до крај ја дотолчи нашата земја.
Херои сте вие, почитувани граѓани, кои што не мислите на себе, затоа што мислите на еднината на своите деца. Херои сте вие, почитуван наш народе, затоа што се одваживте и застанавте во битката за слобода и демократија на нашата земја. Затоа јас сум убеден дека ова веќе е јасно за секој. Ова повеќе не е битка политичка помеѓу СДСМ и опозицијата против ВМРО, ДПМН и коалицијата на власт. Ова е борба на цериот слободарски народ со врхушката на власта. И во ова битка сите заедно мораме и ќе успееме.